се менували нешто во арената на спортските автомобили во Соединетите Американски држави. Според најновите информации, дилерите на Шевроле имаат натрупано залихи од 9000 возила од моделот Корвет. Бидејќи во јануари од него се продадени само нешто над 800 примероци, тоа значи дека се снабдени за целата оваа година. Едни велат дека Шевроле намерно произведувал значително поголеми количини од Корвет за да има доволно време технолошки да ги подготви монтажните ленти за новата генерација која се очекува во септември. Други пак дека увозната конкуренција го има прегазено овој спортски двосед и купувачите веќе не се подготвени да плаќаат по повеќе од 50.000 долари за него. Вистината најверојатно е некаде измеѓу, но факт е дека од Корвет во 2016-та се продадоа повеќе од 40.000 примероци. На располагање се повеќе верзии со V8 мотори, од кои најсилната има 765 конски сили и постигнува 346 км на час.